Сурова и здрава Стара Нова година им посакаа суроваскарите од Звегорската сурова на пијанчани. Театарот на отворено со богатството од маски, асоцирајќи на свадбарска поворка, од рано наутро ја започнаа старата игра под маски. Па ја веќе околу десетина години се права. Ја правиме едно 50 години, додека сум жив и здрав. Мојата улога е да ги заштитувам сите членови на сурувата од тие остано што ја подкачаа, што иска да откријат невестата. Секоја куќа во Делчевски Звегор е посетена од суроваскарите. Секоја година за суроваскарите подготвуваме, како прво, баница, домашна баница, пастрмалија, кифлички, салата компир, салата зелка, благо. Вековниот пагански обичај под маски се чува како живо наследство во ова делчевско село. Приказната за играта под маски и пораките за здравје и берекет траат одамнина, уште од турско време, кога селото било населено со Турци. Традиција е од панда века. Тука секоја година се оформува Звегорска сурува. Суроваскарите на еден свечен начин, на еден хумористичен начин, на еден посмешлив начин, исмејување, песна, игра. Еротските игри и оваа година асоцираат на плодноста. Старите баби и мечкарите им помагаат на болните, а се црнат присутните и гостите за здравје, а според богатството на маските, етнолозите Звегорската сурова ја нарекуваат пијанечко Вевчани. Има карактеристични маски, меѓу кои задолжително невестата и младоженецот, свештеникот, понатаму луѓето облечени во бели, така наречени белаци, кои имаат за задача да ја штитат невестата да не биде откриена, зашто ако биде откриена од страна на присутните, обичајот завршува таму каде што се открие невестата. Веселата свадбена поворка завршува со богатиот свадбарски ручек подготвен од кумовите. На ручекот ќе се открие невестата и ќе паднат сите маски од годинешнава сурова.